Добро вечер. На денешната пресконференција лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски подсети дека од изборната програма Фронт против корупцијата од платформата 1198 пакетот закони од областта на правосудството ќе имаат приоритет и веројатно релативно брзо ќе стигнат на таа парламентарна лента, вклучително ако тестот на првото гласање за законот за органите на државната управа добие 80, таа бројка ќе биде доволна за поширок зафат за кој што очигледно ВМРО-ДПМНЕ смета дека е доволно да се имаат 80 и брзо да се изведат потезите за кои, како што образложува Мицковски, добиле скоро половина милион гласови, тоа е доволно легитимитет да отпочнат според моделот кој што го пишува токму во платформата 1198. Се разбира, многу ми насметат дека во изборната програма пишувате чуда, а потоа се приземјувате и тргнувате поној по долгиот пат. Да се направи квалитетен консензус, да се проверат партнерите, да се видат превземените обврски. Според она што го говори Мицковски, тоа очигледно нема да се случи. Намерата за брз чекор кој би донел независност во правосудството или првиот чекор кон судскиот совет и советот на јавни обвинители со моделот на нивно разрешување и враќање на гласањето кон судиите, очигледно во ВМРО-ДПМНЕ го сметаат за магичниот потек кој преку ноќ ќе донесе независност и ќе не ослободи од скоро сите напластени проблеми кои, барем според оценската мисија на Европската комисија, треба да се адресираат, но и да се спроведуваат постепено за да донесат вистински квалитет. Дали може да се препознае во тоа што го пишува ВМРО-ДПМНЕ, дека всушност зборува за истото како и оценките на оценската мисија на Европската комисија, но сака да го забрза низ овие кратки патчиња на директно разрешување истиот тој процес. Или поблиску се оние, меѓу експертската фела и граѓанските организации кои што тврдат дека ова би бил опасен правен преседан. Ова е вовед за моите гости вечерва. Маргарита Цаца Николовска, добро вечер, поранешен уставен судија, поранешен суд во судот на Страсбур. Ке има и некакви контексти во овој коментари околу тоа што предвидено ВМРО-ДПМНЕ во смисла на праксата и односот кон пресудите на судот во Страсбур. И Александра Цветановска, добро вечер, председател на Македонското здружение на млади правници. Рите да ја направиме првата пауза за реклами, па да имаме чист терен за дебата. Да, Александра, тргнуваме. Денеска се враќаат датумите, настаните, изговореното, меѓу другото и кон писмото на Кренар Лога кон меѓународните партнери во смисла на превземените обврски и динамика, што всушност треба да се прави во правосудниот сектор. ВМРО-ДПМНЕ смета дека има право дека имате двојни аршини, граѓанските организации и министерот Лога, подсетувајќи дека пред една година прилика беа слични реакциите, иако има важни нијанси да повикувате на оставка или да повикувате на интерпелација за оние кои сте ги избрале и кои тој март го направи е клучниот проблем, е прилично различно од тоа еднократно да одлучите со носење на нов закон, да ги прекинете мандатите и ги разрешите буквално двата совети за јавно обвинителство и судскиот совет. Значи, уставот многу јасно и децидно наведува во кој случај, односно мандатот колку е на избраните членови на судскиот совет, нели 6 плюс 6 години, права за уште плюс 6. А со тоа што вие не можете нешто што е во уставот наведено со закон да го доуредите. Односно, сакам да кажам дека основата ни ја дава нас уставот за колку е мандатот на членовите на судскиот совет. Министерот за заменување Лога во писмото и наведува дека првично и пред година дена беше идејата дека треба да се разреши, односно да се распушти судскиот совет, но во уставот, како и потоа во законот за судски совет, со измените во 2019 година, точно е наведено во кој услови може да се поднесе, односно би донело до разрешување на некој член на судскиот совет. Факт е дека како колективен орган, како колективно тело, тука е постои индивидуализацијата во однос на одговорноста. Значи, вие не можете како колективен орган да го распуштите по сила на закон. Тоа би било опасен преседан, затоа што
не само што ќе го наруши принципот на владење на право, туку секој кој што ќе дојде на позиција на власт ќе може да распушта едно вакво тело кое што треба да ни ја нуди нели независноста, непристрасноста. Можам ли да дополнам? Многумина би рекле какво е сега ова проблематизирање на една намера чие исходиште не гарантира дека тоа ќе биде независност по дефолт. Но може да биде чекор кон тоа. И тешко е да се препозна дека всушност, ако прифатиме ваков преседан, тоа е една фина зацкриена форма во која секоја политичка елита која ќе го добие мнозинството во парламентот со овој тип да, на интервенции ќе да. Може всушност да, да, да го менува мандатот совет, и да ги формира да, и да советот. Апсолутно, затоа што не само што ќе биде пресадан, него ова мислам дека ќе придонесе на тоа да некако и уште нарушената доверба во правосудството уште повеќе се наруши. А ние министерот во дописот нели наведува дека и он негова идеја било, ние како граѓански организации повикавме на оставка, колективна оставка. Тоа е многу и тоа е сосема различно. После случувањата кои што се случија на 26 април минатата година во судскиот совет со разрешувањето на тогашната председателка и сегашна Лили, која што е, и после тоа озаконувањето на незаконитото на 4 мај на седница која што е исклучија јавноста, после тие сите случувања скандалозни во судскиот совет и ние како граѓански организации повикавме на оставка. Но колективна оставка е едно како морален и етички чин, а сосема друго е вие едно тело по кое што по односно во уставот е наведено нели мандатот, како се избират и така натака да со закон го разрешите како колективен односно сите членови нели заедно бидат. Госпоѓо Цаца, и сегашните решенија во законот за судски совет овозможуваат тој принцип на оставка кој автоматски отвара простор за нов избор, ако е предложен од председателот или од собранието или пак од листата на судиите, истите институции по своите компетенции ќе изберат нов. Дали 13 ќе поднесат оставка? Дали тројца ќе поднесат оставка? Како морален чин во таа ситуација за која зборуваме во минатата година е сосема различно од тоа со законско решение да го скратите мандатот на членовите на судскиот совет. И сега многумина ќе речат: што се не сте кажале за овие луѓе и сега вие однаденост се фаќате за дребулите типот дали некој решил со закон да им го скрати мандатот, па нека им го скрати мандатот, оти такви какви што се дел од белите кои не доведува да се наоѓаме во оваа ситуација во која што се наоѓаме. Дали таа логика на интерпретацијата е поточна и подобра, отколку чувството дека кога ќе почнете да ги правите правните преседани, тие понекогаш можат да ја претркаат и ова добра волја која ние се обидуваме да ја препознаваме, имајќи некакво лично чувство за тоа како ја вршат функцијата. Ќе почнам од добрата волја. Мислам дека такво однесување во никој случај не може да биде третирано како добра волја. Напротив, мислам едно такво разрешување од одредена веќе група на луѓе и експерти се третира како нешто што е многу блиску до реваншизм. Што во никој случај нема да доведе до подобрување на имиџот на правосудството. Кога зборувам правосудство, не мислам само за судии, тука се и обвинители, тука се и адвокати, тука е целокупната онаа сфера која што е инволвирана во правораздавањето. Она што судскиот совет како тело го прави битно, како тело кое што е признато, не зборувам за имињата на членовите на судски совет, меѓутоа како орган, е нешто кое што секаде на некој начин во Европа и пошироко веќе почнува да се препознава како нешто што е основен елемент за гаранција на независноста на судството. Зошто? Прво заради тоа што поголем број на судии се членови во овој судски совет и тие истите
одлучуваат за избор на членови на судски совет. И второ, што доаѓа и некој од страна кој што не е судски професионалец, меѓутоа може да учествува во она што значи градење на независноста и поддржување на независноста. Кој да учествува во градење на независноста? Само ако може да заврши. Во време која се носеше законот за судски совет, имавме ние и реакција од Венецијанска комисија. Во таа реакција од Венецијанска комисија беше нагласено дека ова судско тело не може да биде тело каде што употребија еден израз еснавско тело. Значи, не може да биде тело само од суди. И тоа се почитуваше. Понатаму имаше една околност кога се рече заради таа еснафост на телото, председател на судскиот совет секогаш да биде од редовите на истакнатите правници, што Уставниот суд по мене многу правилно изреагира и тој дел прогласи како неуставен и јас сум многу задоволна што сега е можно било кој член од судскиот совет да биде и председател. Така, беше нелогично кога за идниот совет, советот на јавни обвинители велите дека председателот може да дојде исклучиво од обвинителите, а за судскиот совет велите може да биде исклучиво од надворешните кои што ги коптира. Јас едниот, нека и другиот случај исклучивост не сакам да прифатам, токму заради мешаниот состав на судскиот совет и идејата што тој судски совет прави, што му е надлежноста и колку знаењата и однесувањата на одредени на членови на судски совет можат да допринесат до она што значи независност и непристрасност. Ние имавме двајца судии, членови на судскиот совет, кои што поднесоа оставка после овие настани. Ние имавме и ситуација кога член на судски совет беше избран врз основа на гласање само на 5 души и неговиот глас, вклучувајќи го, 6 души од 16 судии на Врховниот суд. По мене, легитимитетот тука беше доведен на вистина во прашање. Не дека он формално правно не можеше да биде избран. Ние и сега, меѓутоа немаме многу време да се занимаваме со сегашниот избор на член на судски совет од редовите на Врховниот суд, меѓутоа факт е дека со еден глас по сегашниот закон може да стане член на судски совет. Да. Во измените кои што се припремаат и кои што веќе се, да кажам, завршени, таквите можности се елиминирани, а тие се и резултат, значи не е само резултат на експертската група. Ние како граѓански организации укажувавме на ова пред да биде експертската група дојдена и пред да го цени законот. Така да, има многу работи кои што може да се елаборираат, многу работи се поправени, да кажам, во законот за судски совет. Иако лично сметам дека дел од тие работи можеле преку едно нормално толкување да се сведат на ова, меѓутоа се сакало нешто да биде појасно, да биде поконкретно и како такво тоа се направило. И она последното што сакам да го кажам е дека во делот на зачувување на независноста, непристрасноста, се зборува дека новиот закон ќе даде можност судиите сами да ги бираат членовите на судски совет. Па и сега таа можност постои. Во што е проблемот? Дури членовите на судски совет се тие кои што даваат предлог за судии на Уставен суд. Не е тоа мала и не е тоа неодговорна работа. Добро, но логиката на предлогот кој што треба да звучи премногу примамливо без да се гледаат другите аспекти е
нулта толеранција за пристап на политиката, комплетен избор кој што ќе се затвора само да. Меѓу судиите, а дека собранието би формирало некое тело кое оверсайт би се обидело да види што да требавме, ние само требавме, значи од 2006 кога донесам првиот закон за судски совет, па се до тие 6 измени кои што ги направивме до 2019 кога се донесе или целосно нов закон, ние реално ги следевме оние она пракса како би можело да се подобри работењето на судски совет. Е сега судијата спомна, во моментот законот за судски совет, новиот закон е во финална фаза. Значи работната група го работеше и тој ги следи сите оние недостатоци кои што ги имавме во однос на дисциплинската одговорност, во однос на оние забелешките кои што ги имаше оценската мисија, за која што е исклучително важна, затоа што сите тие препораки, доколку нели ги следи судскиот совет, ќе имаме навистина многу голем исчекор и подобрување. А таков радикален скок во однос на како би можело да се разрешат сите суди, нема да донесе никаков... Ако можам, Александра, да подсетам со завршувањето на оценската мисија, нивниот извештај, амбасадорот Гир, кој зборува во име на очекувањата на Европската комисија, се чини како да беше поумерен, оти ние овде најчесто доцниме, тие најчесто притиска, дајте забрзете ги овие прашања. Во оно што го коментираше Гир, беше дека 17 од препораките би требало да ги затвори судскиот совет сам внатре и дека доколку тоа би го завршил до декември, тоа би била некаква фина, мала револуција која ќе поправи многу од работите за кои не е необходна законодавна иницијатива, вклучително некои иницијативите. И тоа го направи судскиот совет. Некои иницијативите се и уставни иницијативи. Да, и нас не многу жалко. А дека има прилично толеранција од Европската комисија или динамика која договараат нашите власти кои се однесуваат за тие 23 препораки кои ќе значат законска интервенција и дел од нив уставна. И сега ние доаѓаме до ситуација во која имаме 80 или и за некој треба и просто мнозинство 61 и ние сега тргнуваме да составуваме новата шах табла на поинаков начин. Моето прашање до вас е, одлично што подсети господја Цаца дека не дојде оценската мисија во пейсаж во кој никој не се занимавал со деталите, долг период, граѓанските организации, платформата Blueprint изготвуваат препораки и следат извештај. Но дали ние сега, преферирајќи се директно на ова примамлива понуда, нулта за политиката пристап, еве ви на судиите, бирете си го како што вие велите, ова нека биде комплетно еснавско тело, всушност сме надвор од вистинската диагноза, дали процесот на политички екстензии на судството е во толкава мера веќе завршен, да буквално можете да им ја предадете штафетата и да бираат судиите меѓу себе, после долг период на искуство или наследство во кое одлуките беа со политички преференции, да безмалку оваа одлука ви го враќаме вас телото во суштина и не значи ништо. Нас не е сега јасно уредено, нели, како се бираат членовите, 8-те, 20-та со предлог на председателот, собранието, тројцата од собранието, кој што се... Така да ние можеме само да следиме некаков позитивен пример. Мене ми е навистина жал за тоа што и ние како организација, Blueprint групата, поединеш организациите апелиравме. Значи ние скоро 2 години апелиравме во однос на случувањето на судски совет. Дадовме едни начални препораки како може да се излезе таа кризна состојба. Едната беше и промената на законот за судски совет, која што е во финална фаза и беше на каков начин да се бираат оние кои што се избрани од собранието. Тука можеме да го следиме примерот на Државната комисија за спречување на корупција. На ДКСК можеме да го земеме примерот на комисијата за заштита од дискриминација, да биде тоа јавно. Тоа веќе внесено да ги, во измените да ги, на закон. Да ги слушнеме кандидатите, да ги кажат нели да презентираат својата програма, што тие ќе понудат, каков кредибилитет поседуваат, затоа што на некој начин тоа не е нас најважно. Можеби тоа не представува некоја гаранција, спомнавте. Но во секој случај ние можеме да го доредиме изборот. Изборот каков ќе биде на членовите кои што доаѓаат. Јас зборувам за замката дека е привлечно дека политиката одлучила веќе да не се меша,
А всушност длабинската анализа која треба да имаме како предпоставка е колку долго траеше мешањето и колку е веќе завршена контаминацијата да можете слободно да речете ајде вие нашите па нашите повелете сега сами меѓу себе бирајте се затоа што нема новинар кој што не знае на секоја номинација да додаде дека кандидатот близок до СДСМ кандидат кога зборуваме за изборна судија. Значи ние мораме да сватиме дека судскиот совет треба да биде независно тело. Значи, ние не можеме да пратиме довербата на граѓаните, ако знаеме дека некој има политичка позадина, има некаква врска со дали со опозицијата, моментално власта, така да ние мораме да внимаваме на тоа, нели, какви луѓе ќе седат во судскиот совет и на кој начин ќе ги донесуваат одлуките. Значи, ние имавме, навистина, во неколку пати, односно, поведување на дисциплинска постапка за разрешување на судија, па потоа истиот да се кандидира. Имавме, навистина, буквално скандалозни случувања во судскиот совет и јас, еве, по информациите кои што ги имаме, дека они ги имплементираат дел од, нели, оценска та мисија, но факт е дека ние многу долго време ништо не се, односно не се случуваше никаков прогрес во тој дел. Моментот имаме нова стратегија за развој, првпат цело време имавме стратегии за, нели, за реформи во правосудниот сектор. Во декември беше донесена новата стратегија за развој, каде 23-27. 24-27, затоа што се донесе на крај на годината. Да, се веќе. Да, и ги имаме таму оние препораки кои што се внесуваат во делот на, нели, визијата, нели, ние што очекуваме од институциите и на каков начин, така да јас мислам дека ние можеме со следењето на тие чекори, акцискиот план, оценската мисија, така натака. Значи, ние имаме во овој дел немаме никаков прогрес и последниот извештај на Европската комисија ни кажа дека немаме никаков прогрес во овој дел. Така да ако можеме да ги следиме чекорите во однос на изборот пред се на луѓето кои што ќе седат таму и кои што ќе ги носат одлуките, ние веќе сме го решиле проблемот во однос на тој кредибилитет на органот кој што одлучува. Ќе се обидам Со уште една споредба, госпоѓо Цаца. Еден закон овозможи да пробаме тој формат на внатрешната независност, компетентност во изборот и шефот на организиран криминал според Законот за јавно обвинителство, а последниот избор беше првиот од таа, сега можам да речам, авантура дека сите обвинители го бираат шефот на организиран криминал. Епилог, тоа е ова сега, ќе им оставиме на судиите, обвинителите не, сами да ги бираат. Тоа сакам да реагирам. Изборот на Ислама Бази со повега, не знам, во штип меѓу обвинителите, слика никој не виде од него, програма уште помалку, не доведе во ситуација да помислиме дека изборот да беше на било кое друго место, ќе видевме повеќе полемика отколку условно оваа демократија што ми ја дадовме, што само потврдува тоа што се обидувам да ве прашам. Дали политичките екстензии веќе го имаат завршено својот голем круг и во обвинителството и во судството и сега, кои механизми да го одберете во суштина, сам по себе не е гаранција за независност или за добар избор? Кога... И дека тоа за што зборува Александра е можеби повредно да ги доуредуваме процедурите, да правиме притисок за повеќе транспарентност, да правиме притисок за поточност на обврските, дефинирање вклучително и тоа дали што значи истакнат правник, отколку да тргнуваме во вакви авантури кога во тоа целото тамо и баш сосема не знаеме колку политиката веќе длабоко си живее. Кога реков дека сакам да интервенирам апсолутно баш на овој дел од искажувањето и драго ми е што го поставивте тоа прашање. Значи, ние имаме доказ дека постои можност некој од правосудните органи да биде избран исклучиво од лица кои што се во правосудните органи. И реакциите, како вие што кажавте, и сите на некој начин ги презентираа и се присутни и го дотакнуваат прашањето на независност и непристрасност, е токму во таа насока. Дека и кога е дадена таква можност, прашање е дали се овозможува преку таквиот избор
она што е основно независно и непристрасно судство. Тоа е прва работа. Втората работа е, ако се отиде, исклучиво судиите да ги бираат членовите на судски совет, ние влегуваме во замката на она кое што веќе ни е укажано, дека не е возможно само судиите во фелата да го вршат тој избор. Ова со обвинителот е малце подруга димензија, заради тоа што тоа е во рамките на обвинителство дел. Ова кај судскиот совет е сосема друга ситуација. Значи, овдека членови на судски совет бираат, разрешуваат дисциплинска постапка, оценувањето кое што е многу важно. Еве и да ви кажам за оценувањето, многу странски експерти помина, дел од судиите има реакција на некој начин и тоа оценување се сведува на најдобро можно во пишаниот текст. Меѓутоа, кај нас што е проблем? Кај нас е проблем имплементацијата на било кои законски одредби или деловнички одредби. И она што е особено важно, што досега политиката толку многу има навлезено во она што значи влијание, да ние тешко со вакви само измени дека судиите ќе ги бирале овај членовите на судски совет ќе разрешиме оваа дилема. И тоа да речеме судиите што некогаш политиката ги бирала за да станат судии преку тој политички судски совет. Еве и нека не е така. Меѓутоа судиите досега не смогнаа сили самите да се изборат, па ако сакат и да излезат и нешто да кажат за својот интегритет, за својата работа во делот на независност и непристрасност. Цело време кога се дискутира со нив, они знаат да кажат, ние ги знаеме кои се. Што вие знаете кои се? Луѓе што взимаат мито, што се коруптивни, тоа вие што знаете, ништо не значат ако тие не се процесуирани. Знаете како? Значи, она што сакам да кажам е дека што ги тангира нив, се разбира и нас како граѓани на кои ме неопходна правната сигурност. Најчесто коментарите се зошто се гости поранешен пензиониран судија, поранешен обвинител, поранешен се или некој од граѓанските организации, но за жал не сум видела реакција на здружението на судии, на здружението на јавни обвинители. И тоа тој неподнослив мол кој сами себе не се одбрануваат. Значи, они сами себе интегритетот го доведуваат на едно ниво каде што никако не може позитивно да се оценува. Понекогаш имам впечаток, Александра, дека независноста и не е најпривлечната работа за поголемиот дел од судиите. Чувството дека му припадете на моќниот фантастичен триаголник, политика, политичка елита, суд и бизнес елита, за нив е многу повеќе сигурност и моќ, отколку непредвидливоста на независноста во која понекогаш може да бидат и потешки чекорите. Да, се разбира, немам докази за тоа, меѓутоа овој спојло толку долг период повеќе упатува на сега, значи имаме најасна постапка во однос на избор членови на судски совет. Е сега ние тука треба да веруваме во нивната стручност, така, ефикасност. И вие доколку имате стручност и ефикасност, тука се надевате дека имате една, нели, непристрасност и независност. Е сега тие луѓе кои што ќе треба, нели, да ги оценуваат судиите, кои што ќе треба, нели, да именуваат нови судии, така натака, во повисоките судови се, значи ние веруваме дека во моментот со сегашното законско решение, со уреденоста каква е во уставот, дека ќе имаме луѓе кои што ќе Александра, видат... тука би те прекинала и само би додала дека ова оценување такво какво што е. Дадени се инструменти да се оценува. Имаме право на жалба. Имаме постапка која што ќе одлучува по правото на жалба за оценување. Дури таја постапка е нешто кое што може да оди и пред Страсбург во едни одредени ситуации. Значи, механизми за контрола на работата на членови на судски совет постои. Меѓутоа, кај мене е проблемот што
членовите на судски совет и сите суди сами треба да се изборат и да докажат својата независност. Вие што го спомнавте, ова што го спомнавте е токму тоа. Значи, измените што се однесува на судски совет, кога нели се даде по функција, позиција на претставателот на Врховен суд и на министр за правда, беа во насока на Европскиот суд за човекови права и извештајот на Прибе. Да, нели има, да нема ја, право на глас. Пак ќе те прекинам. Ние имаме држави каде што председател на држава ги именува судиите. И во таа држава немаме ситуација на жалење дека не постои непристрасност и независност. Боже, прашање, дека... Значи, тоа не... е карактер, тоа е интегритет, тоа е знаење, тоа дека, е транспарентност. Ама ние, кога после скандалозните случувања, ние повикувавме за колективна оставка. Сите граѓански сакам да кажам дека ние оценки, не оценки од надвор. Ова е состав на судски совет, во кој не треба да пренебрегнеме дека две ситуации на повлекување од двете дами Црвенковска и Дамева всушност се прекин на мандатите со јасно импутирање дека бизнес и политички, како се вели, експозитури во судството се тие кои што ги направиле проблемите и ги довеле во ситуацијата. Тоа не се неважни или мали оценки. Абсолютно. Ние можеме однатре да спекулираме, меѓутоа кога тоа ќе дојде однатре, после тоа некако треба да видиме во постапките што се случува. Дека разбираат ситуацијата. Тоа е тоа. Ние немаме дали никаква Александра, разрешница. Можеме ние да се впуштиме во такво нормирање кое ќе предвиди секаква можна ситуација. Собидам да се реферирам, да речеме, на ситуацијата на настапот на обвинителката Линче Ристовска на научна конференција, на која Советот за јавни обвинители реши за изреченото на научна конференција да ја даде на етички совет. Е сега, не ви требаат процедури, ви треба само проценка дека е невозможно обвинител кој во интерес, апропо ова што го зборуваме, зошто однатре не ги слушаме гласовите, вие на крајот во една обратна процедура завршувате во некаква одговорност дали сте го повредили етичкиот ние не ги слушаме, кодекс. Ние однатре не слушаме ништо, очигледно, затоа што е ние. Не, ние слушаме нашите укажувања не беа слушнати. Воопшто, не беа ни разгледани. Ние упорно баравме, нели, оставка, ние во однос на, тука спомнавте, значи Црвенковска си даде оставка, а Весна Дамова беше разрешена незаконски. Така да, значи, нели, сосама и тоа различно, но и тие наоди не се испитаа. Значи, ние имавме постапка каде што требаше друг суд, односно управниот суд да ја врати на позицијата, имавме едно незаконско разрешување незино за кое што гласа членовите на судскиот совет. Суди. Да. Суди. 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 Значи, гласа, прашање, и оние кои што беа и од... Тоа прашање не се расчисти. Од собранијето. Меѓутоа, едно треба да признаеме. Следејќи ја сега работата на судскиот совет, неверојатна промена има во оваа насока каде што се желни да направат измени. Тоа мора да се признае. Колку тоа се цени визави нивното претходно однесување, веќе друго прашање. Меѓутоа, она што значи оценување на судиите, она што значи разрешување, постапките, дисциплинска постапка на член на судски совет сеа веќе е разрешена во законот. Разрешување, дисциплинска постапка на суди беше пред тоа, меѓутоа... Без оглед што во постапката околу носењето на овој закон и повикот на министерот Лога, после извештајот на оценската мисија ВМРО-ДПМНЕ на некој начин да се приклучи кон моделирањето на решенијата, а оттаму остана молк, не е исклучено дека дел од овие скоро пред финале одлуки ќе бидат имплементирани и во тој програмски манифест Фронт против корупцијата можеме да препознаеме дека ВМРО-ДПМНЕ и во изборната програма препознава некои важни делови од пораката и тоа ќе биде веројатно сосема во ред да бидат вметнати во законите. Копјата веројатно ќе се кршат околу ова, дали на преминат, особено што вклучително и парите од планот за раст и патоказите за владењето на правото, кои се некакви завршени обврски што Македонија си ги ставила, очекувајќи ги и парите и меѓу другото обврските до втората меѓувладина конференција.
не ви остава толку простор коматно да си проценувате што сакате да правите, бидејќи веќе сте опишале што ќе правите. И кој чекори ќе ги преземете? И тука сега се доведува прашање, значи тука нели ние апелиравме на нема носење на закони со европска знаменце, злоупотребата, тука мораме да спомнеме што се случи со кривичниот закон. Апсолутно. И сега, значи, чекорите се преземени, но не можете со радикален чекор вие да доведете до некаква, не знам каква промена и да очекувате дека таа има некаков импакт. Тука е проценка на влијание на регулативата во однос на законите. Тука е моментот на еве дека предлогот само звучи, судијата спомна. Предлогот само звучи радикално. Тој во суштина не ги адресира проблемите кои на законското решение нели бото, зашто моментот нели се носи се изготвува нов закон, ние знаеме нели кои се новите законски решенија, но таков радикален чекор ќе наврати нас внезино назад, затоа што во моментот или судијата спомна дека се спроведуваат заклучоците од оценската мисија од страна судскиот совет. И ние веќе гледаме некаков исчекор во однос на тоа. И вие не можете со еден радикален чекор да чекувате дека нели ќе го вратите кредибилитетот или независноста на некое тело. Ќе направиме пауза за реклами, па ќе ви направам еден блок за кој што мислам само дека уште една реченица во однос на избирање на членови на судски совет од судиите. Ако цело време се тврди дека судиите не се независни, не се непристрасни, се корумпирани, мислам, ја не го делам тоа генерално мислење и мислам дека никој во државата и не го ни дели. Ако недовермата во работата на судиите е толку ниско падната, како сега да се очекува тие луѓе да изберат од своите редови луѓе кои што ќе бидат заслужни членови на судскиот совет? Добро, тоа се обидував пред половина час да речам, дека тој круг на екстензии е завршен и дека не е воопшто проблематично таму да се прават непринципилните коалиции во заднина, како што се прават овие за изборите кои, како се вика, имаат одлични елементи за изборен инженеринг. Да. Не верувам дека и тоа е фелата која не ги совладала тие правила. Видовме на обвинителскиот избор дека тие работи не се невозможни. Обвинителскиот совет е сосема пауза за реклами. Друго прашање. Дел од најавите што ќе биде важно во тој нов лист за двете клучни тела, госпоѓо Цаца, освен образложенијата, кои на вистина до сега не достига, некогаш се чудевме на гласовите како отидоа натаму или наваму, и во недостаток на образложенијето, веројатно, најлесно не беше да речеме дека тоа е политичкиот ракопис. Но кога би морале да дадете образложение, а при тоа да не биде глупо, би било тогаш далеку појасно зашто се работи. Предлозите на ВМРО-ДПМН прават една компилација, меѓу другото дека, тоа не сосема го разбирам, иако беше теза што прилично се вртеше и се разговараше овде, судскиот совет да биде задолжен после одлуката кон одреден судија за кој што гласале за разрешување, заинтересираните граѓани да ги извести за одлуката на судскиот совет, со што би му возможила или со сигурност би ги упатила дека можат да водат постапка за обештетување. Додавката за одлуките на судот во Страсбург, кој се дел од нашиот правен промет, на начин на кој што се напишани звучи безмалку дека судија кој што ќе загуби својата пресуда на судот во Страсбург, како директно дека ќе оди на проверка во судскиот совет, не сум сосема сигурна, но велам дека е чудна формулацијата. И третиот сегмент е воведувањето на судија комесар за човекови права. Како ви изгледа овој пакет? Да почнам од последното. Не сум го читала предлог законот и не знам што тој судија, комесар за човекови права, би имал како надлежност. Што се однесува до одговорноста на судијата, која што треба да ја цени судскиот совет, и пред одлука во Страсбург, и после одлука на Страсбург, мислам дека не е проблем.
има методологија, тоа може да се цени во делот на она што е квалитет на работењето. Она што велите дека ќе ги објавуваат пресудите, односно ќе го известуваат граѓанството, дека тој судија е одговорен на некој начин за таа настаната штета, лицата заинтересирани, се делови во постапката и тие одлуки се јавни, транспарентни, така да, ако они сметаат дека постои можност да остварат некој надоместна штета заради донесена таква одлука, никој тоа не може да го оспори. Дури во одлуките на Европскиот суд за човекови права стои дека за сторената повреда му се дава одреден надоместок на лицето кое што аплицирало, а во колку тоа лице смета дека таа сума е минимална, мала, недоволна, може да отвори постапка пред националните органи. Трета работа која што е многу важна е воведување на инструмент за повторување на постапките во оние ситуации кога Страсбург утврдил дека има одредена повреда на одредено човеково право. Тие повреди треба да се детектираат и да видат во која насока се движат, за да утре задутре граѓанинот за кој што се однесува дадената ситуација, може да поднесе барање за повторување на постапката. И тоа многу зависи од наоѓањето на ситуацијата во Страсбург и од утврдување во што е таа повреда, во што се состои таа повреда. И може би последно прашање во оваа насока е одговорот на прашањето дека постојат одредени механизми и во државата, кај што се воведе утврдување на тужба за утврдување на поминување на законскиот рок или неразумно време за водење на постапка и да се бара надоместна штета за таквото нешто. За жал, и во случај кога се уважува барањето на заинтересираното лице, тие износи се многу мали и нема случај кој што не завршува за по тој основ пред Европскиот суд за човекови права. Најголем број на предмети се во оваа насока. И сега, прво, што го оптоваруваме Страсбург, второ, што сме донеле или сме вовеле некој инструмент кој што во суштина е неефикасен и неефективен. Страсбург не го утврдил, напротив, во почетокот тој утврди дека е тој ефикасен и ефективен. Меѓутоа, големиот број на предмети мислам дека сосем е друго нешто. Но насока е спомнувате транспарентноста. Де факто, таа е една од најважните во однос на случувањето, односно на донесувањето на одлуки на судскиот совет. И ние апелиравме дека треба да се видат, односно дека сакаме да ги видиме одлуките кои што ги носи судскиот совет, решенијата во однос на нели именување на суди и така натака, или пак другите постапки, затоа што мислиме дека тоа ќе биде навистина ќе може да има некаков импакт доколку нели видите какво е образложението на таа одлука. Например, во Советот на јавни обвинители, иако имаме навистина голема затвореност од страна на Советот, затоа што ние кога нели ги мониторираме и седниците така натака, нема никаква ниту пак дискусија, ниту пак дебата во однос на нели кандидатите. На Советот на обвинители не смееме ни да бидеме присутни кога се дискутираат овие прашања. На Советот на јавни обвинители во затворениот состав, во затворениот, но треба да знаеме, они се најзатворена институција во однос на нели зошто некој. Но и со добра оценка дека фокусот цело време беше кон судскиот совет и тие можеа да продолжат со вака каквите неподносливи пракси, да не беше Ристовска упорна да праша, зошто не сум, дајте ми образложение. Па си велиш зошто праша, затоа што одговорот беше зашто е уште млада и дека може би одговор би било... што мислам... Да. И треба, реално треба да ги знае јавността, треба да ги знае информација. Немаме многу време, само кратко. Постапувањето на обвинителството во врска со наодите при разрешувањето на судиите, новото законско решение или тоа што го планира ВМРО-ДПМНЕ, вели сега непредпоставено дека обвинителството ќе ги земе во предвид,
туку задолжително судскиот совет ќе ги препраќа списите на обвинителството, па тоа да види дали може да најде доволно материјал и за некаква кривична истрага. Сега го прави тоа судскиот совет. Сега и кога имате нели судскиот совет не може да постапува пример по анонимна пријава. И сега се, нели, доколку они сметаат дека има, ги праќаат во така да не има. А што е доприниот глас? Како од пракса, ви изгледа, тоа што звучи како првата голема замка за злоупотребите или она дефиниција притворот се повеќе казна, се помалку мерка за обезбудување во постапката, ВМРО-ДПМН е предлага рочиштата на претходната постапка и судијата на претходна постапка за одредување мерка притвор, куќен притвор или мерки на предпазливост да станат јавни и отворени за присуство на новинарите и стручната фели за интересираните, предпоставувам и граѓански организација, подоцна сите одлуки анонимизирани од некакви детали да бидат објавувани на веб страницата. Ви изгледа ли премногу одење чекор и транспарентноста понапред? И транспарентноста, нели, може да се злоупотреби во одреден дел. Е сега, значи тука апсолутно јас мислам дека треба за ова да се продискутира, особено со стручната јавност во однос на ваквите решенија. Значи тука се адвокатите, обвинителите, судиите. Оте за одлуката на судијата на претходна постапка, адвокатот има право на жалба, има пропишано постапка. Да. И не разбирам на кој начин ние како медиуми би биле засегнати. Да, зошто вие, дали вас нешто како медиуми ќе ви значи во однос на таа постапка, кога таа си е веќе децидно и законски уредена. Добро, претпоставам дека вестите ги претвориме во билтен за Црна Хроника. За се прашувам, спомнавте притвор, можам да ви кажам дека имаме многу голем број на предмети, кои што исто така беа во Страсбург и каде што се утврди одредена повреда, на членот 5, токму заради тоа што немаше доволно образложение, него се препишуваше само законскиот текст. Во тоа одредено време се направи еден водич за притворот и мислам во самиот почеток судиите, обвинителите многу го почитува. Меѓутоа, на крај го снема, што се случи, не знам, праксата продолжува иста. Моето прашање, притворот по однос на транспарентност, ќе добие транспарентноста која ќе има решение. Ќе има можност да се елаборираат аргументите. Ги спомнавте пин мерките. Не, простете, само малко е чудно. Медиумите би требало да присуствуваат во моментот кога судијата го сослушува, како се вели, осомничениот. Како да го сослуша? Кога судијата го пишува образложението, ниту се медиумите присутни, така да освен тој дел на спектакла, сведокот може да биде присутен кога се сослушува обвинетиот. Па дајте, треба да го видиме, да го видат барем законот за кривична постапка. Добро. Пин мерките како, што прислушкувањето, како вие новинарите ќе влезете во информација дека ќе има пин мерка за... Па и по кој чекори, па колку, ама по какви предпазливост мерки, па тука да... Треба да се оневозможи она што значи постапка и влијание. Ти на овој начин оневозможуваш, ти ги информираш луѓето што треба да се прави. И ти во тоа ситуација обвинетите, луѓето кои што се инволвирани, тие ќе знаат какви пин мерки за нив се... Зборувам генерално. Има некои работи кои што не може така јавно и транспарентно да се представат дека ќе се превземат. Да, но може меѓутоа може да се коментира. Во програма има време кога тие се коментира. Добро. Сега Александра... за какви решенија има, значи во програма нели секој си ветува и така натака, но колку е тоа во пракса ќе биде изводливо и колку ќе може да се реализира? И колку е тоа законот?
за тоа што ако законот само што ова, ако е законот неквалитетен, а квалитетот на законот има многу елементи кои што треба да се ценат за да се оценува. Меѓу другото е и зошто е тој закон така донесен. Тогаш ќе се доведеме во една ситуација да па Уставниот суд го оптовариме со многу работа во делот на оценување на квалитетот на законот. Ако па Уставниот суд не го прави тоа, предметот ќе оди во Страсбург и Страсбург има стандарди за оценување на квалитет на закон. И што ќе направиме? Кратко, долгиот период на исто така дилеми сега во другата куќа, таа на јавното обвинителство, дека ако кон осомничените мерката притвор всушност почнуваше на некој начин да делува како издржување на ефективна казна, чувањето на предметите во неверојатно долг рок во предистражната постапка се доживуваше како почеток на притисокот, неретко, затоа што може да ве држат бескрајно долго со вашиот предмет. И отвараше сомнеш, уште во почетокот. И отвараше сомнеш. Новите предлози велат дека децидно ќе се ограничи рокот за предистрага и ако тој биде пробиван од обвинителите, затоа што ти имаат избор, или да ја затворат предистрагата без да одат понатаму кон истрага или во точен рок да преминат во истражни действија. Дека ќе се смета за процесна повреда и за тоа ќе носат одговорност обвинителите. Предпоставувам дека е коректно. Долг период беше полемиката. Дали треба да се остави вака на слободно толкување периодот, колку всушност може да трае пред истрагата? Значи, сегашните предлози, односно ова се уште не се ни законски предлог, законски измени, нели гледаме дека се во насока да некако може би не толку да се усложни постапката, него да се обезбеди некаква сигурност. Е сега, тука јас пак ќе спомнам дека овие нели решенија мора да се отворат, да се стават на маса и да се види со експертската јавност дали ќе бидат изводливи. Односно, тука ќе треба се прибават мислења во однос на овие предлози. И спомнавме предходно во однос на нели оние здруженијата, дали суди, тука е здруженијето на обвинители, нели да ги дадат оние заклучоци кои што и они ги сметаат како организации. Спомнавте, мене ми е навистина многу мило што полека и во однос на довербата на правосудството се свати со измените на кривичниот закон, затоа што се покажа дека и не е се во рацете на судиите. Дека нели измените за измените се гласаше со собранието. Добро, тоа беше мртва трка, зошто да ви дозволиме вие да ги заставите предметите кога можеме ние во собрание да го сториме. Но ние ќе го направиме тоа експресно и ќе нели ќе предметите ќе се со надеж дека ќе има некој политички бенефит за на крајот, испадне дека никога бенефит. Да. И сега не можеме ние да го впрвуваме прстот цело време во судиите за недовербата во правосудството. Па добро, обвинителите ги повлекуваа обвиненијата заради застаралост. Па судијат, па значи, што? Па што? Има па мора да ги повлече. Па да, па нема, па има законот на постапката, они ги повлекуваат. Па има повлекуваат, само го имплементираат законодавството. Имаше предмети каде што судиите носеа одлука, меѓутоа имаше предмети каде што обвинителите ги повлекуваат. За постапката. Ја само да ве подсетам. Обвинителите ги повлекуваат откако стапи на сила. Па да, знаја дека што знаја, зашто е сакам да... Не, може и да не ги повлечат, па уште по да се одолжи постапката. Ја само за притворот ке подсетам, проблемите за притворот кога беше донесен првиот устав. Не, немаме време. Не, само тоа и дека тогаш се виде дека толку краткиот период за одредување на мерка притвор представуваше големи проблеми во редовната судска постапка и заради тоа дојде до промена на уставот. Имавме пракса на донесување решенија за притвор. Започнавме со дали ова ќе биде правен, уставен преседан, користејќи ги термините со кои се служи министерот Лога и граѓанските организации и експертите. Предпоставам, треба да бидеме чесни и да се сеќаваме на различните фази кога за одредени сосема јасно уставни преседани, како што беше СЈО, изродено некаде во некоја вила во Пржино. Не бевме вака жестоки дека
преседаните еден ден ќе донесат последици од кои некој од нас кои сме велеле тоа е тоа, би морали помалку да речеме, мораме да реагираме. Не бевме во право. Дали е сосема во ред да речеме најавата на ВМРО-ДПМНЕ дека секако ќе направат ревизија на работењето на СЈО, може да звучи тоа за се што ни правевте, сега ќе го отвориме тефтерот? А што тоа, е прашањето кога? Може и сега? Не, прашувам ја чисто... Да, тоа е најавата од програмата. Сега, ревизија на работењето на СЈО, особено материјалното работење, и дека ќе барат обвинителите кои ги примаат последните додатоци да ги вратат во буџетот. Ова е фронт против корупција. Да. Не забораваме. Видете, значи сега апсолутно дека доколку нели има некаква одговорност, нели треба да се сноси одговорност. Тоа е претпоставам логиката, кога ќе не спасите во собрание со Крвичниот законник, нема да ви молчиме сега да вратиме целата куќа назад. Кога се направи една апсолутна застареност на сите постапки кои што ги работеше нели во огромен дел специјалното јавно обвинителство, сега доколку се направи ревизија, доколку нели се пронајде некаква, и тоа спомнавте во однос на финансиите, враќањето на финансиите, последните како кој е предлогот во делот на враќањето на доместоците кои ги примаа обвинителите, додатоците кои ги примаа обвинителите. Да. Идете, ќе видиме. Значи јас стварно мислам дека дали е ова задоцната правда, дали ова ќе биде некаков исчекор во тоа да се вратиме назад и да видиме каде не чинело и што не чинело. Има некакви болки, се разбира, во Белата палата сигурно велат малку реванш, ако ништо друго, малку блатење. Доколку не одрекувам дека има важни елементи од оставштината на СЈО, кон кои секоја пристојна власт би требало да покаже грижа. Да речеме, Јанева сметаше дека архивска граѓа на архивот ке ги давала нашите разговори снимани 10-15 години. Меѓутоа, нешто не слушаме сега како се превземаше материјалот, кој е надлежен да го чува тоа токсично дјубре собрано на еден сервер, и ми се чини дека забораваме некои важни аспекти кои тангираат животи на безброј луѓе со оглед на бројката на луѓето кои биле прислушкувани, што за мене може би побитно да ни ја опишат постапката како ќе се справат со тоа, каде ќе заврши целата таа приказна, отколку начинот на кој што се бават со ревизија на работењето. Еве, тоа е се за вечер. Ва благодарам што бевте мои гости. Се испонарскажавме како сериозно на изборната програма, за која не правевме вакви емисии додека траеше изборната кампања, но поради најавата дека наскоро ќе тргне законодавната иницијатива, сметав дека не е на одмет да ги чуеме и другите гласови. Благодарам на поканата и мислам дека доста прашања отворивме, да се надеваме дека ќе се разреши. Позитивно да се затвори. Да. Благодарам што бевте мои гости, почитувани, останете на фреквенцијата на Телма телевизија. Пријатно.